состојбите во образованието и во новиот состав на Советот на Општина Кочани остануваат жешка тема за расправа. Главна причина за тоа се големите долгови на училиштата, без разлика дали се направени за превоз на учениците или пак за други непокриени трошоци. Токму поради тоа, советниците искажаа дилема по одредени ставки наведени во финансиските планови за наредната година. Ми упадна во очи една осмоцифрена бројка што се однесува на електромашинскиот училишен центар Гошо Викентиев. Таму на ставката 425760 има превоз на ученици 18 милиони денари. Сакам да го прашам директорот дали е сигурен дека ќе ги обезбеди овие средства и зошто минатата година не ги сретнавме по истиот основ. Во договорите за превоз на училиштата на тендерска постапка стоело дека во училиштата требало да има интерна комисија која ќе прави квалитативна и квантитативна контрола на спроведување на превозот. Па дали истата комисија претходните неколку години има сработено нешто и дали истото тоа може да биде презентирано на Совет? Посебно внимание беше посветено на Средното општинско училиште Гошо Викентиев, за чие работење имало побарање и мислење од ревизијата. Доколку е спроведена ревизија, значи барам да ми биде доставено извештај за ревизијата. Тоа е првото моје прашање. И второто моје прашање се однесува на Обштинското училиште Никола Карев, за кое што и следат точки од дневниот ред, за кое што ќе се направи пренамена на средства од други програми, се со цел да бидат подмирени дел од трошоците, бидејќи функционирањето на училиштето е доведено до прашање со преку блокирање на сметката, преку исклучување на електричната енергија, што представува еден сериозен удар врз образованието во општина Кочани. Појаснување за прашањата на советниците имаше од представниците на двете споменати училишта. Значи, при изработката на предлог буџетот за 2018 година беа првобитно беа предвидени 12 милиона средства за превоз на ученици. Со координација на собрание на локалната самоуправа, од нив буџетот ни беше зголемен за уште 6 милиона, така да мислам дека тие 6 милиона ќе бидат употребени за покривање на долгот од претходните години. Значи, блокирањето на сметката настана негде во октомври месец и во тај период, знаете вие, мислам, тие што ја разбират економијата или финансиското работење, конкретно за струјата добивме опомена во октомври месец за 4 дена, значи со две неплатени сметки, исто и како граѓани и приватни лица, значи може да дојдат да ни исклучат струјата. Јас меѓувремено ја информирав општината за тоа што како блокирано училиште нема од каде да конкретно да го решиме проблемот. Објаснувањата на представниците на двете училишта не ги задоволија очекувањата на советниците, поради што имаше забелешки за начинот на досегашното работење на образовните установи. Овие искази сега од представникот на ЕМОЦ не е ништо ново. Тоа само ни потврдуваат ставовите, сомневањата кои што ги имаме и ние како членови на Советот тука и на представниците и на граѓаните на Општина Кочани, дека недомакински, неодговорно се работело во училиштето. Знаете, не е директорот само фигура кој што треба да спроведува определена политика, кој што треба да организира митинзи, да се одат на митинзи, било на локално ниво да се организираат протести и така натаму, да се доведат во ситуација училишето да бидат партиски огранци, било на една, било на друга политичка партија. Ова го зборувам од причини да и ова сегашна гарнитура која што е на власт, и ова сегашна политичка партија која што најголем дел овај и советници и така натаму се, не смеат да се заборават и да ги прават истите грешки што ги правеле претходните представници и претходните директори. Кон дискусијата се приклучи и градоначалникот Илиев, кој даде собствено видување за состојбата со работата на училиштата во општината. При тоа потврди дека во иднина ќе има поголема контрола како тие функционираат. Со мерките кои ги преземаме на поголема контрола во секој сегмент на трошењето на парите на граѓаните, ќе ги рационализираме сите трошоци, а посебно во училиштата каде што има простор за рационализирање, тоа многу простор.
контролите кои ги иницировавме и се направени во делот на превозот на учениците, го потврдија сомнежот дека и на одење, а на враќање многу мал дел од ученици се возат. Дури имаме случаи каде што родителите сега го слушат ова и ги повлекуваат барањата за превоз на учениците, со што и трошокот веројатно ќе биде намален. Уште нешто што морам да го кажам, посебно за Гьошо Вигентијев, дека таму имаме паралелки со 5-6 ученика, што значи со една рационализација, со групирање на одредени часови, ние можеме да го доведеме работењето на училиштето дури во една смена, што значи дека можеме да заштедиме и на енергија, и на превоз, и на се. На крајот, мнозинството во Советот го усвои финансискиот план на училиштата за наредната година.